на 15! Миле, шо праиш? Ништо бе, еве, покрај река. Па малце сапта се. Покрај река, а? Да, бе. Е, шо нешто покрај река? Се луфтира, бе, зашто не? Па шо не се луфтираш у парк, шо мора покрај река? Па што има везе, јас за мои пари кај сакам ќе се луфтирам. Што ти смета тебе тука што се усамја? Ај, остави ме, молим те, да си овакво, само се беше. Те пратам ја тебе два дена, ајде. Те гледам нешто, цело време околу реката ми се моташ. Но му после покрај река па да се џитниш, те пише у весник наму после. Ти нормален ли си, бе, ја ќе се џитнам? Ладна е водата, кај ќе се, не ми е до пливање, не ме заебај, ебате се ти. Шо проблем имаш, ај то, сечам јас тебе, ајде. Те читам џоселски буквар. Што па, бе? Абе, ова, бе. Кажи на другар, кажуј шо. Абе, оваа жена ми, бе. Абе, леле. Болна да не? Ороспија, бе. Ороспија, бе, ќе ја учука, бе, да, како. Ај, молим те, како можеш така за роđена жена да зборуваш глупости? Ороспија, како не те срам? Во си го рекол пред мене и нигде више да не го зборуваш. Абе, ќе учукам, знаеш колку тешка рука е, само некој да ја лежа, викам, ај, боле одека поред река, да се смирам, бе. Зошто, бе, што ти направила? Што, зошто, бе, што, зошто, бе, тоа ороспија, бе, знаеш како, ја на пут бев две недели, човече, еј, две недели на пут. И? И викам, сега ќе дојдам до ова жена ми, среќа, ќе се видиме, викам ова, и од таму уште уредно телеграма и праќа, пази, молим те, ја будала, еј, Добро. Телеграма. И викам, душо, доаѓам вечер, молим те, спреми се, заплакни се шо треба, доаѓам вечер да си поминеме онака. И? И доаѓам, среќа со ова, среќа се, так, так. И она со друг унутра, бе. Па ќе ја убија, бе, абе, ороспија, бе, дролја, знаеш како е тоа? Добро, бе, ти не си нормален, бе. Па може жената не ја добила телеграмата, бе, ти нормален ли си? Бог да чува. Абе, знаеш дека мене тоа не ми текна уопште. Ја па ќе растура фамилија. Чекај, бе, Цецко, чекај, бе, еј! К15!